13-тото коло во првата женска фудбалска лига го донесе дербито на колото кое се играше во македонска Каменица, каде ланскиот вице-шампион Каменица застал со 2-1 го соволда актуелниот шампион Љуботен, но и го спушти на третото место. Шампионот од Тетово го доживеа првиот сезонски пораз, а ваквиот резултат ја искачи САСА на второто место. Тиверија Брера дојде до нова победа откако во Битола со резултатот од 1-3 славеше над Топ Гол, со тоа што струмичкиот тим останува осамен на врвот од табелата со 34 бодови на своето конто, единствениот непоразен тим во фудбалската елита на Македонија во женска конкуренција. Ова коло ја донесе високата победа на Скопје на домашен терен од 3-0 над повратникот Атлетико од Битола, а висока и сигурна победа славеше и Статов на гостувањето кај Речица со резултат од 2-4. Ваквите резултати направија промена на табелата. Тиверија Брера останува на врвот со 34 бодови, САСА сега е втора со 30 бодови, трет е шампионот Љуботен со 28 бодови, додека пак на четвртото место екипата на Скопје со 24 бодови на своето конто. Овие екипи всушност и се одлепија на табелата. На петото место на табелата е екипата на Истатов, која собра 13 бодови и одново нов пресек, каде екипата на Топ Гол е шеста со осум бодови. На седмото место е Атлетико со седум бодови, АС Юнаитед е осми со шест бодови, Речица е претпоследна или во бара зоната за опстанок со три бодови. Формално на последното место е откажаната Шкендија, што значи директно испаѓање ќе нема, односно ќе треба да се избегне само претпоследното место кое води кон баражот за опстанок.